Добар ден и поздрав од мене, да се сретнуваме на средината на мајската недела на уште едно заедничко издание на Алфред Нација, што значи реализираме уште една средба заедно со вас, нашите редовни гледачи, кои што, еве, верувам, веќе знаете, овој термин е редовниот термин во кој што секојдневно ве информираме на различни теми од областта на медицината и здравството, а при тоа ве едуцираме за сите оние актуелности, односно актуелни заболувања кои што, за жал, се чести и носат голема штета во однос на нашето здравје. Но денеска ќе обработиме една тема во малку поинаков аспект, со оглед на тоа што се ближи денот на медицинската сестра, односно на 12 мај е централниот настан кој што ќе се случува по повод овој ден. Ние денес одлучивме да зборуваме на една тема која што е исто така важна во целокупната медицинска работа, а тоа е всушност работата на медицинската сестра, едукацијата на медицинските сестри која што е многу важна при оваа целокупна работа. Но оваа тема денеска во Алфред Нација зборувам со мојата гостинка Андроники Бибовска, сестра за едукација од болницата Џибаден Сестина. Добро ден за вас, Андроники, добро ден за вас, Алфред Нација. Благодарам на поканата. Како што и споменав, одбравме да зборуваме на оваа тема, со оглед на тоа што ете се ближи денот на медицинската сестра. Медицинските сестри се еден клучен фактор во целокупниот медицински третман на пациентите кои што секојдневно доаѓаат од различни причини или во различни дијагнози, а нивниот третман се разбира дека треба да биде на високо ниво и од страна на докторите и од страна на медицинските сестри. Со докторите секојдневно зборуваме, но може денеска да зборуваме со вас како представник на медицинските сестри, односно сестра за едукација. Воведно може да, еве, подобјасниме што конкретно работи една медицинска сестра за едукација и какво образование е всушност потребно за да се биде едукатор на медицински сестри. Медицинската сестра како еден медицински профил во здравствениот систем е, како што самите кажавте, една огромна карика во алката на тој систем здравствен. Медицинската сестра за едукација ја помага работата на сите медицински сестри техничари во однос на тоа да професионално се усовршуваат и ја подобрат нивната работа. Конкретно, секоја медицинска сестра која што се бави со едукација мора да има завршено високо медицинско образование и да ги следи сите модни, сите трендови во здравството. Мора да биде образована, мора да знае како се одвиваат сите здравствени институции во Република Македонија и што е најбитно да има што е поголемо можно клиничко искуство. Во нашата болница за среќа работат медицински сестри кои што имаат долгогодишно искуство во својата професија, меѓутоа доаѓаат и медицински сестри кои што току излегуваат од училишните клуби. Тие се моја таргет група за едукација најмногу, затоа што во текот на нивниот образовен систем им треба време да може да обават својата пракса. Во средно медицинските училишта дел од таа пракса завршуваат, остатокот на нивните работни места. Така, е сега тоа исто така важно да на самите часови за едукација кои што постојат да бидат присутни се разбира и да ги научат сите оние работи кои што се неопходни, а при тоа да им биде пренесено искуството како што кажавте. Она што е важно е што веќе медицинските сестри кои што се научени и функционираат добро во тој целокупен тим, таму работата е веќе завршена и процесот континуирано се продолжува. Но кога станува збор за медицински сестри кои што нели треба да се научат, тогаш тука е ваша работата, но и ваша одговорноста. Што се однесува до самиот процес на едукација? Како е организиран самиот процес, ева конкретно во Сетина? Секоја нова медицинска сестра, ново вработена, без разлика на тоа какво предходно искуство работни има, поминува процес на ориентација во болницата. Медицинската сестра за едукација е само еден дел од тимот. Тимот опфаќа повеќе членови на екипата, каде што таа медицинска сестра треба да се насочи зависно од работното место кое што ќе го обавува во болницата. Во текот на самата ориентација ги поминува сите можни оддели во болницата да се запознае прво просторно каде се наоѓа. Знаете дека клиничка болница Џибаден Сестина е еден голем проект, една голема болница. Треба точно да знае каде е работното место, со кои други оддели може да соработува и треба да соработува. Ја учиме на работен бонтон, ја учиме за тоа како да ги обавува своите комуникацијски вештини во однос на пациентите во однос на колегите со кои што работи и зависно од работното место ја преземаат одредени колешки тренери кои што потоа подетално ја го објаснуваат работниот процес. Да. Може дел од она што всушност представува ваше предавање на тие едукацијски, можеме да кажеме, работилници или предавања, за тоа што говори вашето искуство кое што го имате во однос на тој однос, всушност,
пациент, медицинска сестра, и колку е важна и клучна таа ваша улога, или како што рековте, вие сте една исто така важна алка во тој целокупен систем, за тоа како би требало да функционира и односот, но и целокупниот систем нормално. Да се работи во клиничка болница Џипадем Сестина е прекрасно, бидејќи не сте единка, вие сте секогаш дел од тимот. Тимот ви дава буквално услови за да можете секоја единка професионално да развиете. Тоа почнува уште од самиот старт кога ќе влезат новите сестри во болницата и насочуваме кон тоа дека на секоја можно предавање добиваат ново искуство. Конкретно во односот со пациентите. Сите наши работни активности, наши процедури според кои работиме се точно проверени од одделот за квалитет, каде што учествуваат медицински лица, кои што ја познаваат буквално секоја карика на работата во болницата. Многу е лесно да пратите процедури и стандарди кога се веќе точно запишани. Секоја сестра добива одреден материјал, кој што јас и моите колеги и колешки им го предаваат на новопримените сестри и точно знаат како треба да се однесуваат кон работата. А кога станува збор за едукација, тука имаме многу теорија, но исто така е важна и праксата. Колку од теоријата која што е пренесена во текот на овие едукацијски предавања, во теорија секогаш, во пракса секогаш се практикува? Знаете како е, секоја работа, ако немате контрола, тогаш не ви е доволно квалитетна едукацијата. Така да сестрите имаат одредени тестови за нивните специфични вештини кои што ги поседуваат, тие на крајот на годината заедно со одделенските сестри и со главната сестра на болницата се проверуваат и гледаме точно таргет група на колешки со одредени предавања за следната година. Планот се прави на крајот на годината, тогаш гледаме кои се оние недостатоци каде што ги имаме во однос на едукативниот дел на медицинските сестри и заедно со колешките од сите можни одели правиме таков годишен план за едукација. И тие реедукации кои што ги правиме на годишно ниво, може би некојаш да ги направиме два пати годишно, еднаш месечно, зависно од потребите на одредена сестра. Го пратиме професионалниот развој на секоја сестра поединечно. Така, а и тоа е доста голема работа, бидејќи станува збор за голем број на сестри, односно исто така и голем број на одели. Е, сега кога зборуваме за оделите, исто има различни одели за различни заболувања, односно нели третирање на различен број пациенти со дијагноза. Како во овој одел се одвиваат, во овој од овој аспект се одвиваат едукациите во однос на темите, бидејќи нели темите би требало да бидат различни за секој одел посебно. Да, нормално еден едукатор не може да ги познава без разлика на медицинската наобразба која што имате како сестра, не можете да ги познавате сите одели точно во болницата. Затоа секој одел, односно секоја одговорна сестра на одделот, прави група на сестри едукатори или тренери, така ги нарекуваме. Тие сестри поминаа обука, како во нашата болница, конкретно од сестри кои што веќе работеле на таа дејност, од лекари кои што ни помагаат во текот на нашата едукација, некои нив одат на едукации во Аџибаден болниците во Турција, со кои што соработуваме и постојано сме во соработка за сите можни проблеми кои ни се јавуваат на терен. Едуцирањето не е едностран процес, тоа мора да биде обострано. Од една страна се разбере едукаторот во случајот вие и од друга страна оние кои што присуствуваат на самата едукација. Колкав е интересот на вработените, на медицинските сестри кои што доаѓаат на едукации за учење и за спроведување? Верувајте, огромна. Задоволство е да се работи на такво работно место со персонал кој што уште на стартот знае во каква установа доаѓа. Ние сме болница со највисоката акредитација во здравството и навистина колешките кои што аплицираат на заработно место во Аџибаден Сестина знаат со каков предизвик ќе влезат во коштец, народно кажано. Тие сестри уште на стартот на самото интервју за работа знаат дека освен нивната работа практична на оделите ќе мора да поминат и одредено време во едукација. Немам никаков отпор од нивна страна, баш напротив, самите некогаш бараат, побаруваат одредена едукативна тема, зависно од тоа каква потреба. Доколку во болницата на одреден одел дојде нов апарат, со кој што предходно не сме работеле, оние сестри кои што треба да работат со тоа диагностичко помагало, доаѓаат на обука, доаѓаме ни останатите од болницата. Сјавува еден огромен интерес буквално за секоја тема.
Оно што еве можеби би било интересно во склоп на оваа тема пред да се префрлиме и да зборуваме за одбележувањето на Денот на медицинската сестра кое што всушност беше и повод за реализирање на ваква тема во Алфред Нација, може да позборуваме за нешто што е интересно од самите едукативни предавања, но интересно за нашите гледачи во однос на тој дел кој што е важен не само за медицинските сестри, туку и за пациентите или нешто што го правите и во едукативските предавања надвор од вашата болница. Буквално сите предавања кои што ги правиме во болницата, гледаме се што можеме да адаптираме и да обучиме и заинтересирани медицински сестри од други центри во Република Македонија и пошироко. Правиме такви едукации на терен. Конкретно сега во следниот период, баш во пресрет на овие денови на медицинската сестра, организираме различни работилници кои што се надвор од болницата. Интересот на колешките кои што сакаат да помогнат во овој проект е огромен. Дури не можевме да ги покриеме сите места каде што сакаа да предаваат. Тоа се теми сите поврзани со здравството и сестринството. Правиме еднаш годишно буквално секакви обуки што се однесуваат на безбедноста на пациентите, вработените посетителите. Тие се задолжителни обуки кои што ги поминува целиот персонал од болницата, без разлика дали е тоа медицински или немедицински персонал. Правиме обуки за гасење на пожар, обуки за срце во белодробно оживување, кои што се многу интересни, тие се интерактивни. Учествуваат група на тренери, лекари, медицински сестри. Доаѓаат на нашите предавања од другите установи, поврзани со медицината, физиотерапевти, луѓе поврзани со спортот, имаат потреба од вакви обуки. Тоа се го организираме и го правиме или во клиничка болница Аџибадем Систина или на нивните работни места. Што според вас треба да поседува една медицинска сестра како ете важни особини кои што би биле клучни за таа работа? Пред да одговориме на ова прашање имаме гледач. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, да. Добар ден, повелете. Да. Во програма сте, повелете со вашето прашање. Јас јавувам од Тетово. И јас би сакала да прашам каде се одржува ова едукација или дали може медицински сестри што не се вработени. Да присуствуваат. Добро. Да. Нашата болница е навистина отворена за секакви видови на медицински предавања. Ако е можен контакт со гледачката, јас ќе искомуницирам заедно со екипата за едукација од Аџибадем Систина, ќе се договориме за предавање. Дали би биле кај нас или во Тетово? Да. Во тој случај може да ги оставите вашите податоци во режија и ќе бидете контактирани потоа, се разбира. Ми се чини дека чув уште еден сигнал за гледач, да видиме. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. На телефон е сестра која е во пензија, меѓутоа сестра никогаш не може да оди во пензија, она ќе биде до крајот на животот сестра. На колешката со која разговарате, сакам да обрнам внимание, благодарни сме од услугите на сестрите, немам што да замерам. Меѓутоа, малку ме чуди и вие како телевизија, па и другиве кои се остварнуват на здравството, на болници и така натаке. Не може да разбера дека има една категорија сестри кои се многу битни, а тоа е главната сестра на одделението. Она, ја имав среќа да работам и надвор како сестра и говорам јазици и знам што е. Сакам да ви кажам дека главната сестра беше мајка на болницата. Овдека ни еден од ни министрите, ни главните доктори, како се вика, се началници или директор или како им името, сестрите па сестрите. Само едно, на новинарката сега се обраќам, нека ми прости, да ви кажам една лоскува, една стара грчка, најме медицинска препорака, дека секој маш може да стане доктор ако добро учи, меѓутоа секоја жена не е да може да биде сестра. Да, сакам да ја поздравам колешката. Имала среќа да работи во средина каква што е. Не сите така. И за своето место тешка глупост е кој ќе каже да се изборат сестрите. Сестра нема што да се бори. Она има свое место, свое значење. Она има своја одговорност и свој обврски. И нека никој не заборави. Сестрите се
меѓу другото жени, имаат семејства, имаат своји деца, а имаат и болни за кои се грижат. Јас сум еден голем поздрав од една стара сестра, која имаше среќа да почне да работи 1956 година како главна инструментарка на времето. Меѓутоа, остана сестра цел живот. Бидите поздравени, колешки. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Ето, ослабивме прошло да ја слушнаме нашата гледачка и докрај, бидејќи ете ни сподели со нас и делот своето долгодишно искуство како медицинска сестра и ни откри некои работи кои што ете се добро нели да ги знаеме, да ги знаат нашите гледачи, ви како медицинска сестра ги знаете, но ова ви е пример дека медицинската сестра не го ја учи својата професија на училиште. Ја учим од постарите колешки. Благодарам уште еднаш за јавувањето на колешката. Нашата професија се пренесува од колешка на колешка. Во ниту една книга нема да можете да ги научите сите оние проблеми кои што ќе ви се јават во текот на работниот процес. Јас сепак морам да се пофалам дека во нашата болница директор на медицинските сестри е медицинска сестра. Што е редкост и мислам дека на овие простори го нема. Сите сме горди за тоа што нашето место, како што каже колешката, е изборено. Пред да ги вклучиме гледачките, ве прашав за тие особини кои што би требало, дали постојат, нели такви кои што би требало да ги мене медицинска сестра, пошто би кажале во тој дел. Се препознаваме уште во детството дали ќе бидеме добри медицински сестри или воопшто нема да бидеме медицински сестри. Не постои добра и лоша медицинска сестра. Едноставно се препознавате себе си и во она што го носите во себе како хуман човек. За нас нема работно време. Како што слушнавте и самите, ние сме мајки, ние сме родители, ние сме жени, ние патуваме, ние припремаме ручек дома. Буквално сме жена во вистински смисла на зборот, а нашата професија е 24 часовна. Ние и дома им помагаме на нашите семејства, одиме во, им помагаме на нашите комши, даваме совети на сите што се поврзани со нашиот живот. Медицинската сестра е професија сама по себе и нешто што со гордост треба да го носиме. Бидејќи зборувавме и за интересот на оние кои што присуствуваат на едукацијата, односно на, да речеме, нововработените медицински сестри. Од тој аспект, кога тече едно едукацијско предавање, кои се можеби најчестите прашања, колку по предавањата има дополнително прашања, колку во текот на работата се консултираат со вас, како тука изгледа тој дел на едукацијата се интерактивни. Значи дека не седат како во училишна клупа и треба да разговараме, да ме слушаат мене или тие што се предавачи. Нашите предавања се буквално интерактивни. Сите учествуваат со своји прашања, зависно од темата на која што зборуваме. Ако денес предаваме за оживување на пациенти, тогаш го објаснуваме теоретскиот дел, потоа следува практичниот дел и сите учествуваме со свој сценарија. Знаете, сите во работниот процес имаме различни работни места. Не работиме на исти работни места. Некој од нас може да не се стретнеме како колешки со месеци, бидејќи сите сме во својот работен процес, ама на тие едукативни работилници сите сме компактни за тоа што си ги раскажувам искуствата. Ние во текот на работниот ден може ке да знаеме за некој интересен случај, меѓутоа може да сме на одмор, може да сме слободни тие денови и да не го дознаеме тој случај, а на ваквите работилници ги разменувам искуствата. Вие имате ваш тим исто така при ваквите едукации, како е составен тимот, како го биравте тимот и од што се состои тој? Тимот е одбран буквално од самите сестри. Секогаш одредени сестри имаат некои поголеми лидерски способности од другите, тоа е нормално во секоја професија, меѓутоа имаме и колешки кои што се многу добро поткувани со медицинска наобразба и клинички искуства. Тоа се колешки кои што сите имаат над 20 годишно искуство во својата работа и имаат што да пренесат. Верувајте, интересно е да слушате, јас секој ден слушам различни предавања од моите колешки, без разлика што јас сум едукатор. Секој ден ми е интересно затоа што секој ден разбирам нешто ново. Без разлика дали сме сестри кои што завршиле како колешката пред доста години, нема стари сестри, има само искусни сестри. Ние сите во текот на својата работа учиме нешто и од помладите. Знаете дека времето на интернетот носи нови новини, носи во нашата работа. Постојано сме отворени за соработка со колешките кои што се лидери на тимовите за едукација. Тие се едуцирани сите со медицинска наобразба во Македонија, некои нив надвор во Македонија и сето тоа го споделуваат на нови работилници. На тоа значи дека и во Чекор ги пратите, ја пратите работата и новите трендови во однос на другите европски земји па и во светот. Да.
Аджи Бадем, групацијата на, болници е голема и распустана секаде во светот. Нашата соработка со нив е секојдневна. Учествуваме и во теми кои што ги пишуваме во нивните сестрински вестници. Учествуваме во сите новини кои што ги носат кај нив, се пренесуваат буквално веднаш. Да. Учествуваме на сите можни едукативни настани во Република Македонија кои што ги организираат нашите колешки од сите здруженија, од сите медицински установи и даваме извештај на крајот на денот од секоја едукација која што сме ја посетувале за да можат и оние кои што не стигнале на одредено место да присуствуваат, да знаат и да се во тек. Така, имаме гледач повторно. Добар ден. Добар ден. Лага, јас се јавувам, јас сум медицинска сестра по занимање. И цела емисија слушам дека зборувате за важноста на нашата работа. Па сакам да дадам коментар колку не важнуваат нас. Значи, на мисла каде што работам, работам во Козле, клиниката. А до сега ниту имам договор, значи, подпишано за тоа што работам. И работам 4 месеци без плата. Работам по 12 сати, ноќи ми се мени. Значи, работам исто колку што работат и главните сестри, сите што имат веќе договор и решение. Така што до сега тоа никаква важност, не знам, ми не имаат укажено. И веќе е срамото и жално тоа што го прават и што работиме буквално само поради љубовта кон медицината и кон нашата професија. Добро, ви благодарам за увањето. Тоа е пријатно. Да. Сега се усвестиме каде работиме, каде живееме. Ова е сепак, ние сме земја со многу годишна транзиција. Се надевам дека секоја медицинска сестра ќе си го најде своето место, ќе биде вреднувана според својот труд во сите установи каде што работи. Јас имав таа стрика да работам во најсовремената медицинска установа во Македонија и им посакувам на сите мои колешки да ги имаат сите овие работни услови кои што ги имам јас и моите колешки. Не го споменавме темпото или редоследот на самите едукации, колку во текот на една недела се одржуваат едукации и пропратно на тоа, бидејќи кажавте дека секој ден учите нешто ново, дали од поискусните медицински сестри, дали од оние кои што сте помлади медицински сестри, тоа значи дека секојдневните случувања во однос на примањето на пациенти и нивниот третман ве доведуваат до нови искуства кои што вие меѓусебно сметате дека треба да ги споделите, така? Да, нашата болница соработува и со пациентите и со посетителите кои што доаѓаат во болницата и ние имаме и од таа страна, нели, одговор како се тие задоволни. Сите тие податоци се обработуваат во одделот за квалитет кој што ни кажува каде имаме пропусти, каде треба да сме малку покомпактни. Едукациите се секојдневни. Секое утро при самото примопредавање на смените сестрите се кажуваат интересни работи од ноќната смена. Тоа продолжува во текот на денот, така да не можам точно во часови да ви кажам колку ние немаме задолжително часови на кои треба да ги исполниме на едукација, ама тие се буквално секојдневни. Да. Веќе споменавте дека се подготвувате да го одбележите денот на медицинските сестри, тоа е 12 мај. Пред да објасниме како ќе се одбележува оваа година и како вие се подготвувате, може малку за изминатите години, активностите кои што се спроведуваа изминатите години, па да дојдеме до моментот на тоа како одлучивте оваа година всушност да го одбележите денот. Кога имате екипи од повозрасни колешки, помлади колешки, сите тие идеи некако стануваат многу креативни. На нашите работни состаноци на кои што ги имаме еднаш неделно, заедно со главната сестра на болницата, седнуваме и се спремаме секогаш неколку месеци пред овој настан. Во минатите години имавме секоја година различна. Минатата година имавме одредени тестирања на медицинските сестри, кои што буквално беа со прашања и со тестови. Оние сестри кои што имаа најдобри тестови, беа наградени со тоа што им беа дадени одредени благодарници, дипломи за нивниот успех. Исто така и сестри кои што буквално се одскокнуваат од квалитетот на другите медицински сестри, секогаш биле почитувани, наградувани. Тоа се идеи кои што ги даваме на, работните состаноци и секогаш се прифатени. Оваа година решихме да направиме нешто поинтересно, нешто покреативно. Ке го одбележиме, Светската недела на медицинските сестри, техничари и акушерки. Се поклопува и со 5 мај, денот на хигиената на рацете, така да направивме едукативни работилници надвор од нашата болница. Тоа се тимови на сестри кои што ќе одат во одредени установи и буквално ќе предаваат, едукативни работилници ќе бидат на најразлични теми. Тема број 1 е хигиената на рацете, бидејќи од таму некако тргнува се. Тоа е тема која што е корисна за целото човештво, не само за медицинскиот персонал.
Потоа имаме едукативни работилници за прва помош, пружање на прва помош на настрадани лица, одредени во одредени социјални установи. Им предаваме на теми кои што се за само преглед на дојката, теми за целни групи. Така да се надевам дека во овие 10 дена буквално ќе офатиме на 20 установи во Скопје и пошироко и веќе почнуваат првите едукативни работилници, веќе втор-трет ден како работиме на терен и верувајте, прекрасно е да се работи со такви екипи. Да, само за 2-3 дена всушност гледате дека самата идеја за ваквото одбележување е добро дојде, но страна на сите они установи кај што ќе се реализираат ваквите предавања. Изработивте и беџови по овој повод. Еве и мене ми подаревте еден. Чистите раце спасуваат животи, едно убаво мото за здравје, како и вашето. Здравјето е човеково право. Тоа кога ќе може мојот колега може ќе го забележи и од публиско. И ќе продолжиме понатаму, ме интересира и за самите теми останати на во различни установи во однос на предавањата по повод Светската недела на медицинската сестра, но мислам дека имаме повторно гледач. Добар ден. Добра. Што се однесува до споменавте накратко некои теми, но може малку дел од тие теми нешто што еве како овие ова мото што го споменавме за чистите раце дека спасуваат така животи и дека здравјето е човеково право, нешто што треба да биде мото на сите пациенти, еве на сите граѓани и нешто што никогаш не треба да се заборави како такво, да се почитуваат основните препораки и совети и од докторите, но и од вас како медицински сестри кои што генерално се грижите за негата и за здравјето на пациентите, на оние кои што сакаат да ве слушаат при ваквите едукации. Медицинските сестри се секогаш први, тие кои што доаѓаат во контакт со пациентите и некако побрзо нивниот глас се шири низ сите установи каде што работат. Здравјето е човеково право е мото, според кое ICN оваа година ќе го прославува денот на медицинските сестри. Ние ги смисливме темите во сообразба со ова мото. Сметаме дека без разлика што сме приватна установа, сакаме да им помогнеме на сите социјални случаи низ Република Македонија кои што не може да ги слушнат ваквите едукации на одредени места, на одредени работилници. Меѓутоа сакавме и нашиот глас да се прошири од најмалата популација, од градинките, па се до оние највозрасни во гериатриските домови. Да, па токму од најмладите или нели кај децата се важни тие првични навики кои што треба да ги стекнат за хигиена и за одржување. Нашата екипа низ песнички и низ практични прикази на тоа како треба дечињата да ги мијат рачињата и да се справува со сите нечистоти во текот на процесот додека се во градинки или на училиште, им објаснуваат во кратки срти како тоа би изгледало. Веќе еве трети ден ви кажав како се одвиваат тие едукации. Над 400 дечиња ги попинаат тие едукативни предавања со тоа што добија на крајот на денот и диплома за успешно поминат курс за мијање на рачиња и бонтон при кашлење киви. Така, децата имаат секогаш најинтересни прашања, може би најспецифични, никогаш и возрастните немаат баш вистински одговори за нив. Од тука, колку имаше во ваквите предавања или во вашата средба интересни прашања или прашања кои што нив ги интересира во однос на здравје? Тоа се мали луѓе со големи мудрости. Да, баш. Знаа да ве прашаат такви тешки прашања, да буквално колегата кој што ги одржува тие едукативни работилници, а одговорен за интерхоспиталните болници во интерхоспиталните инфекции во болницата, се зачудува од каде толку многу знаат. Знаат имиња на бактерии, знаат дезинфекциони средства, буквално знаат некои од нив и чекорчиња, како отприлика треба да се мијат рачињата. Најверојатно во градинките имаат некои видови на обуки и беше многу интересно да се соработува со нив. Многу, многу убаво. Ќе продолжиме со онаму каде што вие ќе продолжите понатака со предавањата, но имаме повторно гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Јас сум мајка на еден пациент кој лежеше на хирургија пред 3,5 години, со 30 години, и сум презадоволна од одржуваја системот. Лекарите, како лекари, направија се, да тој сидок ми е добар, да не го почудам, од карцином на дебело тело, али се сите беа извори. Немам зборој да ви кажам. Мојата мајка вака да реше ја однесо преднаш, како да имат роушули и како се движат брзо. И како се осуват живот. Значи не чекаше ни една секунда, ни еден пациент да звони, да каже дека има нешто мака, дека...
не знам како да го опишам оно нешто. Ние се луѓе прекрасни. Прво на сметката да лечи, после се друго. Значи, она на хирургија, ја шоко видов, и таму му веќе два пати лежеше. Значи, немам збори. Ја поздравувам и сицата сестра, поздрав до сите сестри на хирургија, за 3,5 години мене смеот ми го спаси. Просто ми го спаси, затоа што во Битола е катастрофа. Знаете как што е катастрофа? Па нема трудност. И сестри, и лекари. Таму се. Таму 24-7 улите на располагање. И благодарност преголем. Толку, мене става вежоко. Ви благодарам за вањето. Ете, убаво е кога ќе се слушне задоволен пациента, верувам дека ги имате во голем број. Колку кај вас тоа представува сатисфакција или доказ дека всушност е на вистинското место, на вистинската патека насока, како и да кажеме. И оние важни работи кои што ги споминавме, а како што каже гледачката и не подсети самиот лик на медицинската сестра, кој што треба да биде благопријатен со насмевка и она што ги разведрува самите пациенти, ако ништо друго во најмала рака, нели? Така, насмевката е бесплатна. Не треба едукација за насмевка. Да. Сестрите со кои што секојдневно се гледам во ходниците и работам, се навистина пријатни. Сте имале можност да дојдете во Аџибадем Систина, работата како работа. Си ги пратиме сите стандарди процедури. Тие ни се јасни и запишани. Помладите сестри веднаш ги совладуваат. Верувајте, кога имате нешто што ве води, тогаш е многу лесно да работите. Тешко е кога треба да импровизирате, кога немате услови за работа. А нашата установа е навистина толку многу професионална и не ги дава сите можни услови, така да не е воопшто тешко да се насмеете и работата да завршите така како што треба. Лично сметам дека да бидете медицинска сестра е нешто што треба да си го зацртате како животен стил. Тоа е нешто кое што мора да го носите во себе, како што и преска кажавме, сте се одлучиле да бидете медицинска сестра, работете го тоа. Ако не можете на луѓето да им влезете во позиција на тоа како е да бидете болен, само свртете се околу себе и вашето семејство, сите сме пациенти во одреден период од животот. Сите ви сакале некој да ни каже два топли збора, да не гушне и да ни објасни што ќе се случува со нас. Да, и да биде наша поддршка во... Да, оделот за хирургија е еден од потешките одели, ќе речам, таа патологија е навистина доста комплексна. Таму имаме мултидисциплинарен план според кој медицинските сестри работат како и ни целата болница, така да нашата работа е поврзана, тимска. Ако една медицинска сестра не ги спроведе сите одлуки на лекарот, и ако не ѝ помогнат колегите од физикална, ако немаме соодветни брзи решенија од лабораторските анализи и така натаму, гледате дека тогаш тоа јавува незадоволство кај пациентите. Да. Затоа треба таа карика убаво да е разработена, тие стандарди сите да ги почитуваме, а насмевката да не биде секогаш на лицето. Да, и брзината и ефикасноста како тоа си доаѓа да со текот на вежбите и стажот. Ги споминавме дел од градинките или бројката на дечињата кои што веќе ги помина овие едукации. Споминавте повеќе од 20 на установи да, каде што ќе да. Бидат едукациите. Оно што мене ми интересира е за нашите лидачи каде продолжувате сега или што сега ќе биде на дневен ред во однос на вашиот конкретно распоред? Денес да, имаме две училишта. Едното основно училиште, другото е гимназија. Нема да им правиме реклами на сите да, места каде што ќе одиме, да не бидеме лошо сватени кај тие како што нема да стигнеме. Потоа следуваат гериатриски домови. Каде што колешките од кардиологија, од интерни болести, колешките од кардиохирургија со нивни практични совети ќе дојдат и ќе им објаснат на терен како треба да внимаваат на нивното здравје постарите лица. Кои се опасностите од покачен шекер, ќе разговараат за кардиоваскуларните болести, колешките и колегите од тимот на тораковаскуларна хирургија ќе одат во места каде што имаме повеќе женска популација, ќе им објаснуваат за важноста за навременото откривање на промени на дојката и на сите можни диагностички методи со кои треба да се послужат за да не дојде до вакви проблеми. Колешките од гинекологија и акушерство исто ќе одат кај на ранлива категорија на жени кои што се социјални случаеви, таму ќе разговара за комплетното женско здравје. Така да тоа ќе биде агендата за оваа недела, следната недела следуваат повторно нови установи. Имаме соработка и со Средно медицинското училиште, соработка со одредени спортски клубови, со кои што истовремено ги обучуваме нивните техничари за физикална терапија, ги обучуваме самите инструкторки
кој што работа со жените и така на тоа. Ке смислим уште нешто до крајот на следната недела сигурно. Сигурно. Како беше прифаќањето од нивна страна и отвореноста за реализирањето на ваквата идеја која што всушност е обострана, односно корисна и за двете страни? Да, знаете, на почетокот се мислите каде да пратите се мејлови, да не бидете лошо сватени. Сепак сме ние приватна установа. Меѓутоа, одговорите стегнуваат буквално во истата минута. Некако низградот се прошири за 2-3 дена што се правиме и почнаа да доаѓаат мејлови од установи кои што се надвор од градот Скопје, а ние навистина сме малку тесни со време за тоа што целиот овој персонал кој што оди на терен исто време доаѓа на работа. Да, во текот на предработното време, послеработното време, некои за викендот имаат активности кои што треба да ги завршат, се комплетираат со нивните сестри лидери. Буквално знаеме секогаш во секој момент каде имаме тимови, ама сето тоа треба да се координира и да биде така како што треба. Така, тоа значи дека оваа идеја веќе се покажува како успешна. Дали имате на ум, а дали може би сте поразговарале со вашиот тим, дека покрај ваквиот начин на одбележување на светската недела и денот на медицинските сестри, може би во текот на годината ќе го, да речеме, во видете како нешто редовно, сулетни интереси. Па да, ни дадовте идеја, ние разговаравме на оваа тема и со персоналот во болницата. Верувајте, сите се со таков елан, мене ме зачудуваат и колешки кои што навистина се на многу витални места во болницата, како успеваат да стигнат на три места во текот на денот, не знам, ама стигнуваат. Покрај тоа учествуваат во уште еден куп на хуманитарни активности да, кои што ги прават. Да, тоа беше следно, кажеме. Така да стигаат, верувајте, стигаат. Ке го заокружиме денешното издание со и покрај нели активностите по повод, како што ви ке кажавме, денот на медицинската сестра и сите оние едукации кои што ги правите секундневно, тука се и хуманитарните активности на сестрите во и исто така надвор од болницата. Кои се хуманитарни активности ги имате изреализирано до сега, кои се во тек и што е оно што следно ви е во план? Нашата болница е болница која што го сака спортот. Сите можни видови на спорт, меѓутоа одиме таму каде што можеме да си направиме тимови, за да ни биде поинтересно. Не знам, стапуваме како индивидуалци. Редовно го следиме и имаме екипи во кои што трчаат на Скопскиот маратон. Оваа година нашата екипа ќе биде над 50 члена. Тоа се медицински сестри, тоа се лекари, немедицинските лица кои што работат во нашата болница, болничари, хигиеничари, буквално од сите можни категории навработени во болницата. Трчаме на хуманитарни активности каде што ќе ги видиме и забележиме по социјалните мрежи. Одговорот од тоа дали смееме да учествуваме или не веднаш е прифатено од нашиот менеджмент. Трчавме за дечињата кои што се со Даунов синдром, трчавме за децата со Вилсон, и буквално на сите можни настани каде што ќе бидеме повикани, некогаш и самите одиме неповикани. Да. Господин Автоскопскиот маратон, тој ќе се случува веќе овој викенд. Да. Ќе трчате на Скопскиот маратон, да, така? Да. Ќе трчаме, ќе бидеме над 50 луѓе, веќе течат во социјалните мрежи препораките од нашите лекари како треба да се припремат луѓето кои што ќе трчат на маратонот, затоа што навистина е нешто што е напорно. Нека ги погледаат советите на Џибадем Систина за тоа како да се припремат и како да бидат успешни. Така. За сите оние кои што ги интересира и сакаат да присуствуваат на едукациите, ви кажавте дека постои можност. Те сега, кога веќе можноста постои, како би можеле да ја искористат, односно како би можеле да ве добијат или да се пријават евентуално за таквите едукации? Во секое време на мејлот на Џибадем Систина може да пратат порака, лично мене да ме исконтактираат или било кој од колешките во Систина ќе ги насочи кон мене, ќе ги реализираме тие работилници, тие едукативни програми, па повторно ќе гостуваме. Така. Ви благодарам за денешното гостување и за тоа што бевте моја гостинка. Ете, успеавме да обработиме и една ваква тема која што зборува за едукацијата на медицинските сестри, но и важноста на таквата едукација при целокупната работа. Јас верувам дека оние кои што не следеа со внимание и оние кои што имаат ваква професија им беа добре додени, но истовремено и за оние кои што веќе може би поминале некаков болнички третман, биле пациенти, се пациенти, веќе го имаат почувствувано тој однос на медицинска сестра и всушност го знаат моментот на клучниот фактор медицинска сестра за кој што зборувавме. Ке се видиме во следна прилика, се разбира со нова тема од вашиот домен. Благодарам на поканата.
Тоа беше сестрата за едукација Андроники Бибовска од Аџибадан Систина. А јас, вам ви благодарам за денешното внимание и за вклучувањето во Алфоринација. Можеме да ги практикуваме оние совети кои што секогаш се основни, а ги кажуваат и докторите и медицинските сестри, да се грижиме и да го негуваме доброто здравје, да ги практикуваме нели хигиенските навики, да ги учиме нашите најмлади и најмили на истите, се во цел на добро и долго здравје. Тоа и ви го посакувам и ви оставам со програмата на Алфа и содржините на Алфаскоп. Довидување од мене.